Ovo je Bleach International i gledate najaktualnije informacije od sveta. Sedam lica se povredili v eksploziji v kontrolen punkt kraj Odesa, jedan den odkako na istokot na zemljata beja ubijeni pet proruski buntovnici, a Rusija počna vojni vežbi. Očevici vela дека бомбата била фрлена од автомобил во движење, но информацијата не е потврдена официјално. Припадници на сепаратистичката Курдска работна партија киднапираат двајца работници на приватна компанија за мобилни телефони во градот Диарбекир во југосточниот дел на Турција. Како што јави турската телевизија, курдските бунтовници синоќа прво киднапирале 7 вработени во компанијата, но подоцна ослободиле 5 од нив, а останатите двајца ги однале во непознат правец. Албанската полиција од пограничниот град Пешкопеја заплени арсенал оружје, јави дописникот на МИА од Тирана. Станува збор за 3 пушки модел 63, една автоматска пушка модел 56, еден митралес, ловечка пушка, пиштол, неколку антитенковски гранати и мини и 50 детонаторски каписи. Потрагата по исчезнатиот малезиски авион најверојатно ќе се одолговлече неколку години. Изјави денеска висок американски представник. Подводната потрага во Индискиот океан во районот западно од Австралија по каква било трага, која ќе доведе до остатоците од авионот од летот, до сега не донесе резултати. Првата дама на Америка, Мишел Обама, доби интересно прашање на средба во Белата куќа. 10-годишната Шарлот Бел, која дојде во друштво на својата мајка, ја искористи можноста од првата дама на Соединетите Американски држави да побара работа за својот татко, а веднаш и го даде и неговото CV. Ова беа најактуелните информации од светот. Довидување.